Вчерашниот аудиозапис околу планот за палење на возило на наш член е само уште еден доказ за тоа каква е коалицијата помеѓу оваа влада и ова раководство на СДСМ и семејството Заеви со дискутабилни проблематични структури во општеството. Порача денеска Мицковски од Прилеп. При тоа тој изрази и сомнеш кој би можел да стои и зад она што неодамна се случи кај Мисајловски. И самото тоа може да потврди, впрочем, кој е организаторот, сценарист и оперативно кој го спроведе она што се случи на подпредседателот Мисајловски. Ево, ова нека биде на индиција, нека се позанимаваат обвинителите. Мицковски, одговарајки на новинарско прашање, се осврна и на реакциите на Рускоска и Кацарска околу употребата на нивните имиња и ликови во спотовите на опозицијата. При што тој рече, наместо тие да се занимаваат со сатиричните спотови на опозицијата, кои впрочем ја отсликувале нашата реалност, добро би било да престанат да работат под политички диктат и да се трудат од петни жили да ги задоволат страстите на Заев. И конечно да се позанимаваат со она за што народот ги плаќа, а тоа било да обвинуваат и да судат по закон, зашто деновиве имало многу таков материјал по кој би требало тие веднаш да постапуваат.